Две кучиња денес, а десетина мачки пред неколку дена се отруени во централното подрачје на Штип, кај маркетот на Китго до полицијата. Сабајле кога почна да одат на работа, ми се јавија дека кучињата се отруени. Кучињата по десетина години се пред зградата лежат. Мирни, другото беше и заловено и кастрирано од страна на службите. И тука, тоа е повеќе од 10 години. Тоа куче веќе беше труено пред 5-6 дена, со испирање го спасивме. Меѓутоа, изгледа ми ноќеска немаше шанси да го спасиме. Смртоносниот поход на некои е огромен ризик и за децата кои на овој простор редовно играат. Еве, децата, некни деца малечки, 3, 4, 5 години, тука си играат фудбал. Значи, ако се фрле отров, како што се отруени, ќе згазнат, ќе после се фаќаат со прсти, со раце, по патики, по влечки или што ја знам, ќе се фатат од опасности и за нас, тука што живееме, пред се за малите деца. Овој случај ги алармира и надлежните, а полицијата денеска беше на лице место и изврши увид.